Почитувани добар ден ги следите вестите на Канал 8. 31-годишно лице од Кучани заработи кривична пријава од полицијата за нелегална трговија со дрога. Откриено е дека тоа поседувало поголема количина марихуана вредна над 6 милиони денари. 15 килограми марихуана биле откриени и запленети од 31-годишниот АЛ од Кочани, поради што полицијата му поднесе кривична пријава. Според официјалните информации, по предходно добиени сознанија, надлежните истражни органи неколку дена интензивно го контролирале и наблюдувале теренот во околината на градскиот базен во Кочани, односно на локација кај напуштена нива. Таму полицијата пронашла ископана дупка, бункер, во кој била скриена марихуаната. Лицето е фатено во моментот кога се обидело да им избега на истражните органи. Во временскиот период, од 1 до 4 март годинава, од страна на полициски службеници, извршена е обсервација на терен и по широката околина, како и на лицата и возилата кои биле во непосредна близина на бункерот. На 4 март, во 13 часот, најправин е забележано патничко моторно возило «Мерцедес», со бугарски национални ознаки, управувано од пријавениот, при што истиот дошол до бункерот, каде биле складирани опојната дрога марихуана, и при обид истиот да ја земе, од страна на полициски службеници, му била издадена наредба да застане, но истиот се дал во бегство. По брзата интервенција на полицијата, пријавениот е фатен и лишен од слобода. Предходно, полицијата добила сознанија дека кон крајот на февруари годинава, осумничениот од непознато лице од Гевгелија купил 16 целофански пакувања со марихуана и истата ја чувал со намера да ја продаде. Според проценките на полицијата, вредноста на другата на пазарот на Црно достигнува над 100.000 евра. Поради стореното кривично дело за недозволена трговија со опојни дроги, осумничениот бил приведен, а по предходна постапка од страна на судиот Кочанскиот основен суд, одредена му е мерка притвор од 30 дена. Се уште трае потрагата по 84-годишна жена од Оризари, која беше пријавена за исчезната. Таа излегла од дома минатиот вторник и откако не се вратила неколку дена, незиниот син случајот го пријавил во полиција. Се уште без успех е потрагата по 84-годишната Љубица Андонова од населбата Оризари, која во четвртокот во полициската станица во Кочани беше пријавена како исчезната. Откако минатиот вторник, околу 9 часот и 45 минути, таа излегла од дома и во текот на 48 часа не се вратила назад, домашните ја сватиле сериозноста и го пријавиле настанот в полиција. Незиниот син рече дека поради возраста мајка му имала психички здравствени проблеми, но сепак очекува дека потрагата ќе заврши добро. Последен пат, старицата била забележана на патот кон селото Пресека, во близина на местноста Русев гроб. Ние до сега, веќе пети ден како излегуваме на терен, со една нивна патрола и луѓе кои ги аз познавам, едно 10 луѓе. Резултатите до сега ништо. Го преваравме целиот терен скоро до цера, па останува уште некој мал дел од теренот, но скоро е 99% поминат теренот. Само со мал број на людство е. Кога би имал поголем број на людство е, би било малку подругачи. Па облечена беше црни тренерки, влечки, елек еден или два, мислам два елека на себе и со шамија розе боја, нешто плаво розе боја. Андонов рече дека неговата мајка физички била здрава и подвижна, поради што постои можност да се одалечила на поголемо растојание. Затоа упати апел до сите граѓани кои ја виделе или имаат каква било информација за неа од последните неколку дена да се јават во полициската станица во Кочани. Сличен случај во евиденцијата на секторот за внатрешни работи беше регистриран и на крајот на декември, кога имаше пријавено исчезната 54-годишна жена од Кочани. Виница годинава по седми пат беше домакин на возобновените Тодорови трки, што се организираат по повод верскиот празник Тодорица. Годинава учествуваа над 300 учесници во 10 различни дисциплини.
Тодорови трки по седми пат во Виница. Во надпреварите учествуваа ученици од основните и средните училишта од општината, од детските градинки, како и по возрастни граѓани, кои што се надпреваруваа во десети на традиционални спортски дисциплини. Средствата што беа собрани од тодоровите трки годинава ќе бидат наменети во хуманитарни цели. Оваа традиција продолжува до ден денес со нови содржини, со исто така со многу народ како и секоја година. И што сакам да истакнам за прв пат оваа година, што е епитет за Виница, најхуман град на Балканот и пошироко, оваа година тодоровите трки го носат презнакот хуманитарни тодорови трки. Средствата што ќе се соберат на овој настан ќе бидат дадени на луѓе, наши сограѓани од Виница, на кои овие средства ќе бидат највеќе потребни. Големо задоволство што се наоѓа тука огромен број на народ, на гледачи, учесници, у сите надпревари, па за прв пат сакам да учествувам јас со мојата организација од Златна доба, Унија на жени, да си покажеме ги своите сили и да бидеме дел у учеството и ние. 46 години сам тука, таа традиција се секоја година продолжува. Домакинките на овој ден, например, јас дома сам месила погача, сам сварила мисирка пченка и идат на црква, раздават си по комшиите. Традиција е да за Виница, ќе се учествува прво одделение, ќе се тркат. Јас ги памтам како деца, ние кога бевме такви исто, се тркавме. А јас многу сакам да учествувам на тодорови трки. Па сакам да победам. Годинава, додава Дончев, во традиционалните тодорови трки се вклучува и повеќе компании од општината, со што директно учествуваа во хуманитарната активност. Манифестацијата е поврзана со одбележувањето на верскиот празник Тодорова сабота, а нејзиното возобновување го покрена општина Виница за да не се заборават спортските обичаи што пред стотина и повеќе години ги практикувале нашите предци. Прва акција за крводарување во оваа година се одржа во полициската станица во Кочани. Одзивот на крводарителите беше одличен и собрани се 30 крвни единици за потребите на Институтот за трансфузиологија од Скопје. И кочанските полицајци се хумани, особено кога во прашање е крводарувањето. Редовно организираат по три годишни акции, а веќе се реализираше првата за оваа година. Вообичаено сите се успешни, со оглед што меѓу вработените во полициската станица во Кочани, без оглед на половата припадност, има голем интерес за дарување крв. Потврда за тоа е што овде има повеќекратни дарители кои и по 60 и повеќе пати се вклучувале во акциите и се меѓу најдобрите во општината. На првата овогодишна акција имаше 30 пријавени, меѓу кои и неколкумина полицајци кои за прв пат ја подадоа раката за да ја изразат хуманоста. До сега има дарувано 17 полицки службеници, али до крајот на акцијата мислам дека ќе го постигнеме бројот, дури и планираме да надминеме, затоа што имаме многу колеги што се на терен, службено се одсутни, али за време на акцијата ќе најдат време слободно да дојдат да даруваат крв и да... Посебно не радува еден факт што сега имаме млади полицки службеници, примени, вработени сега најнови, така да има, сите се имат пријавено за доброволно дарување на крв, тоа за нас представува една ипак голема работа, затоа што треба па некој да не смене во акциите за дарување на крв, нови, млад кадар, кој се уште се почнуваат, стартуваат со работа, али ќе сите се пријавени за да даруваат крв. Спиров додава дека вработените во полициската станица Кочани, заедно со своите колеги од Виница, се меѓу најактивните во Министерството за внатрешни работи на планот на крводарувањето. Потврда за тоа е што во изминатите години целосно се исполнува планот, па дури и се надфрла за 10%. Крводарителската акција во Кочанската полициска станица се реализираше во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Скопје и лекари од клиничката болница од Штип. Од пред две години, полицијата организира свои посебни акции за дарување крв и во нив учествуваат само вработените, за разлика од поранешната практика, кога имаше можност да се вклучат и други граѓани. Со полагање цвеќе пред бистата и пригоден говор, во саботата беше одбележена годишнината од смртта на капетан Кирчо Димитриов.
Со пригодна свеченост и полагање свежо цвеќе на спомен бистата пред општина Виница беше одбележана 16 годишнината од херојското загинување на капетан Кирчо Димитриев, кој го загуби животот во воените дејствија во 2001 година. По тој повод, делегација од Обштината Виница, од резервните воени старешини, соборци и роднини, положија свежо цвеќе на бистата на Димитриев, со што му одадоа почит за херојското дело. Пред присутните своја обраќање имаше градоначалникот Емил Дончев и председателот на резервните воени старешини од Виница Гоце Георгиевски, кои што уште еднаш подсетија на ликот и делото на капетан Кирчо Димитриев. Пред 16 години, токму на овој ден, Виница памети еден тажен датум, кога на браникот на татковината својот живот го положи капетанот Кирчо Димитриев. Еве, денес во негова чест и слава, овде се собравме да му дадеме почит и нека капетанот Кирчо и сите бранители кои што го дадоа животот за Република Македонија бидат наш мотив и подстрек за одбрана и на интегритетот и суверенитетот на Република Македонија. 16 години поред Организацијата на резервни офицери, помогната од Обштина Виница и градоначалникот од Обштина Виница, достојно, со почит, го одбележуваме овој датум и оддаваме почит не само на нашиот загинат бранител капетан Кирчо Димитриев, туку и на сите наши бранители, кои животот го дадоа за оваа парче македонска земја. Ние сме должни да го почитуваме нивното дело, да ги честуваме и секако да ја штитиме македонската земја. Општина Виница, родното место на Димитриев, на достоен начин го слави името и делото на капетанот, чие име го носи спортската сала во Виница. Промоција на книгата «Будење на петелот» се одржа во Центарот за култура Белимугри. Станува збор за илустрирани еротски афоризми, чиј автор е афористичарот Миле Георгиевски. «Будење на петелот» е насловот на книгата што беше промовирана во Центарот за култура Белимугри. Станува збор за книга во која на 240 страници се содржани 220 илустрирани еротски афоризми. Составувачи се Миле Георгиевски, кој што го направи изборот на афоризмите, но дека илустратор е Миро Георгиевски. Промотор беше Славица Цветкова, а своја обраќање имаше и Јана Атанасов, претседател на Сдруженијето на граѓани афористичка репрезентација на Македонија од Кочани. Еден од авторите на книгата е Еленче Стојменова, афористичар од Кочани. По многу нешто оваа книга е единствена не само во Македонија, може да се каже дури во светот. Спецификата е по тоа што секој афоризм беше илустриран и со карикатури. А бидејќи темата беше така еротика, беше забавна за сите. Мислам, сите што беа на промоцијата уживаа во истата. Илустрираните еротски афоризми кои што се содржани во книгата се избрани по пат на конкурс од автори од Македонија, Полска, Србија, Романија и Бугарија. Книгата е објавена од страна на издавачката Куќа Орион од Делчево, а рецензенти се Васил Толески, афористичар од Македонија, и Александар Чотрик, афористичар од Србија. Промоцијата се одржа во организација на Сдруженијето на граѓани афористичка репрезентација на Македонија од Кочани, кое што на 31 март ќе организира петата поред вечер на македонскиот афоризам. Уште една хуманитарна акција ќе организираат група млади лица за помош на Методи Митев. По повод 8 март, денот на жената, ќе бидат поставени штандови во Трговскиот центар во Кочани. По повод 8 март во Трговскиот центар група млади хумани лица од Кочани ќе организираат уште една активност за помош на Методи Митев и со тоа ќе покажат својата хуманост. Имено, на 7 и 8 март ќе бидат поставени штандови на кои што ќе се продаваат мечиња, срциња и цвекиња по повод денот на жената со цел да му помогнат на Митев кој боледува од хередитарна параплегија и му се потребни средства за операција во кина за да може повторно да застане на ноза. Како што рековме, така и продолжуваме со хуманитарните акции за Методи Митев. Па затоа да ви известиме дека на ден 7 и 8 март по повод денот на жената ќе се организира хуманитарен штанд пред Трговскиот центар. Па затоа хумани граѓани, покажете ја вашата хуманост, купувајте и донирајте за нов живот на Методи Митев. Доколку не послужат временските услови, односно доколку времето е варнежливо, предметите набавени за штандовите ќе се продаваат по дуќаните и кафе баровите.
Инако активностите за помош на Методи Митев продолжуваат и понатаму, кога младите хумани луѓе ќе организираат концерти и други активности. За операцијата на Митев му се потребни 28.000 евра. До сега со помош од хуманите граѓани има собрано околу 18.000 евра. Следуваат информациите од спортот. Џудиската од Косово, Резарта Алими, му донесе уште едно злато на кочанскиот џудо клуб Гладиатор 2016. Учествуваше на меѓународниот турнир што викендов се одржа во Полска. Уште едно злато, трето по ред, му донесе џудиската од Косово Резарта Алими на џудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани, овој пат на меѓународен турнир што викендов се одржа во Полска. Се напреверуваше во категорија од 13 години. Овој пат имаше 13 земји учеснички, имаше преку 700 надпреварувачи, каде што Резарта Алими имаше 3 борби, кои што сите ги заврши со ипон, поентираше во самиот старт и го освоевме златниот медал. Значи, за краток временски период имаме 4 златни медали на меѓународно ниво и тенденцијата е уште поголема за освојување на балкански медал. По враќањето од Полска, активностите на кочанскиот џудо клуб продолжија со мини камп во Кавадарци. Во соработка со џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци, каде што со уште два други клуба од Република Македонија имавме заеднички мини камп со господино Габриел Сапта од Белгија, кој што беше самиот го водеше тренинго. Ние настапивме со 15 наши џудисти. Следна активност на клубот е учеството на викенд семинарот за судии и тренери, што ќе се одржи на 11 и 12 март во Прилеп, а по него кочанските џудисти се подготвуваат за Државното првенство за пионери и сениори, што ќе се одржи на 19 март во Прилеп. Викендов се игра редовните кола во фудбалските првенства, при што женскиот фудбалски клуб Кочани победи на гостувањето против Борец, а Осогово дома ја победи Тиверија. Во третата кошаркарска лига пак Баскет Дино го победи МЗТ, а во М12 лигата младите кошаркари беа подобри од Академик Струмица. Во првенството на првата фудбалска лига за жени во саботата се одигра редовното 10-то коло, што беше прво во пролетната сезона. Екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани гостуваше во Велес на надпреварот против Борец и се врати со победа од 3:2. Освојувањето на бодовите за нашиот тим има големо значење, не само поради тоа што се од гостување, туку и што представува реванш против Велешанки, кои во есенскиот дел победија во Кочани. Во првиот дел од надпреварот во Велес, нашите фудбалерки постигнале само еден, а примиле 2 гола, но никој не очекувал дека ќе дојде до пресврт на резултатот. Второто полувреме донело поинаква игра, во која девојчињата на тренерот Оливер Јовановски покажале поголема борбеност, што на крајот придонело да се постигнат уште 2, а да примат само еден гол. Со ова победа женскиот фудбалски клуб Кочани се искачи на петото место со 10 бода, колку што има и Борец. Во третата фудбалска лига викендов се играше 17-тото коло, а фудбалерите на Осогово беа домакини на Струмичка Тиверија и победија со 5:0. Иако се очекуваше дека гостите ќе бидат незгоден противник, со оглед што во есенскиот дел од првенството на домашен терен ја победија нашата екипа со 3:0, жолто-сините целосно им се реваншираа. Уште во првото полувреме беше навестено дека домашните ќе го диктираат над преворот, откако со головите на Манов во четвртата, на Тасески во 19-тата и на Мојсовски во 34-тата минута се отиде на пауза. Во вториот дел притисокот на Осогово продолжи, пошто со погодоците на Цветанов во 47-тата и на Натков во 66-тата минута беше поставен крајниот резултат. Со оваа победа кочанскиот третолигаш има 33 бода и од петтото се искачи на четвртото место, зад Каменица, Саса, Плачковица и Беласица. Во следното коло нашите фудбалери имаат тешко гостување во Свети Николе против Овчеполе, еден од директните конкуренти за горниот дел на табелата и влез во второлигашкото друштво. Слога 1934 пак гостуваше во Берово против Малеш и освои бод откако надпреварот заврши нерешено 1:1
Во моментот Виничани се на предпоследното место со 11 бода, еден повеќе од последно пласираниот Рудар. Во третата кошаркарска лига се одигра 11-тото коло во кое Баскет Дино беше домакин против МЗТ. Нашите момчиња беа упорни во настојувањето да го совладаат фаворизираниот противник и на крајот славиа победа со 85-79. Иако Скопјани беа подобри во првиот дел и го завршија во своја корист со 5 коша разлика, во последните две четвртини кошаркарите на тренерот Сашо Лазаров заиграа пожатвувано и го анулираа водството на гостите. Нивната упорност се исплатеше и во последната четвртина тие направија позитивна разлика од 6 поени, што беше доволно за освојување на бодовите. Во следното коло нашиот тим ќе гостува во Куманово против водечката екипа на Balfour Life. И младите кошаркари на Баскет Дино, кои се надпреваруваат во младинската М12 лига, исто така забележаа успех. Викендов тие имаат два надпревари на домашен терен и ги совладаа своите противници. Во петокот се одигра за останатиот надпревар со Академик од Струмица, што момчињето од Кочани го завршија со победа од 79-37. Во неделата пак, во салата кај гимназијата, тие беа домакини на средбата со Карпош Соколи, во која повторно беа убедливи и победија со високи 67-29. Во следното коло кочанските млади кошаркари ќе гостуваат во Скопје против тимот на Водно Санс. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте и со ова понеделничко издание на нашите вести. Довидување.